На 28 километри оддалеченост од градот Охрид, изграден пред повеќе од 11 векови, на висока карпа над прекрасното Охридско езеро и обкружен со зеленилото на Галичица, се наоѓа манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски. Место кое ќе ве плени со својата топлина, со својата убавина, со раскошот на природата. Пред самиот манастир се наоѓа биста на Свети Наум, извајана во природна големина во ореово дрво. Восхитувачки поглед од самото пристаниште, од каде се гледа целиот манастирски комплекс. Најубав дел од манастирскиот комплекс е средновековната црква, изградена од камен и тули, во форма на впишан крст, посветена на Свети Наум Охридски. Манастирот Свети Наум Охридски е православен христијански храм и духовно светилиште, лоциран е на карпа над самиот брег на Охридското езеро. Изграден е од рацете на Свети Наум кон крајот на 9 век и посветен на светите архангели Михаил и Гаврил. Во 910 година, после неговата смрт, Свети Наум бил погребан во мала капела во самата црква. Капелата е украсена со прекрасни фрески со сцени од животот и чудата на Свети Наум Чудотворец. Манастирот го красат преубави пауни, рајски птици кои се сметаат за символ на христијанството и кои слободно шетаат низ манастирскиот двор. Криците на овие горди птици се слушаат многу надалеку, а нивните прекрасни перја ги привлекуваат погледите на посетителите и туристите. Обкружен со божествена природа, помеѓу бескрајното синило на езерото и високиот планински масив на Галичица, манастирот стои како сведок на времето и зрачи со убавина, култура, историја и традиција. Во непосредна близина на манастирот се наоѓаат најубавите и најголеми извори кои го напојуваат Охридското езеро, изворите на реката Црндрим. До изворите се доаѓа само со кајче, низ бујна вегетација и недопрена природа. Овие води доаѓаат од Преспанското езеро, понирајќи преку подземните варовити канали под планината Галичица. Водите од изворите на Црндрим се влеваат во Охридското езеро преку краток и брз воден тек, а истекуваат кај струга и образуваат реката Црндрим. Веднаш до манастирот Свети Наум, на место каде што извира лековита вода, во поново време подигната е црквата Света Петка. Над самите извори на Црндрим, на падините на Галичица, се наоѓа црквата Свети Атанасий, како дел од големиот комплекс на манастирот Свети Наум Охридски. Мирното и прозирно крајбрежје на Охридското езеро, прекрасната ситнокамена плажа, уреденото зеленило на самиот комплекс, како и многуте продавници за сувенири,
предизвикуваат чувство на среденост, смиреност, убавина, вистинско место за одмор и уживање во недопрената природа на Националниот парк Галичица. После посетата на манастирот и прошетката до изворите, можете да одморите и да уживате во некој од бројните ресторани, како и да ја вкусите охридската кујна покрај самото езеро. Прекрасната природа која го прегрнала манастирот, самата црква и низините конаци, како и неколкуте околни црквички, светата вода, изворите на реката Црндрим. Место обвиено со зеленилото на Галичица, со синилото на езерото, со мистичноста на изворите и духовната големина на манастирот. Почитувани, ви благодариме на вниманието. Кликнете subscribe на нашиот канал за да ги пратите следните наши содржини.